Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме нутела бомбици заедно со Ана од блогот Сурово и вкусно. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 180 грама лешници, 10 свежи урми, една лажица таан, две лажици ленено масло и какао за валкање на бомбиците. За подготовка на овој рецепт користиме делимано кујнски сецко. Лешниците измелете ги најситно што можете. Урмите покиснете ги во вода 15-тина минути, потоа излупете ги и извадете им ги семките. Во мелените лешници додадете ги урмите, таанот и маслото, па мелете се заедно. Доколку немате сецко или машина за мелење што ќе ја собере целата смеса, можете да ги блендирате лешниците и урмите одделно, а потоа се заедно со таанот и лененото масло да замесите како тесто. Од смесата формирајте топчиња. Оваа смеса е доволна за 14 бомбици. Бомбиците валкајте ги во какао и редете ги во чинија. Толку е лесно. Можете да ги јадете веднаш, но уште повкусни се кога ќе отстојат во фрижидер барем еден час. Сервирајте ги на чинија со неколку сурови лешници како декорација. Овие бомбици се подготвуваат толку брзо и лесно, што може да ги направите веднаш штом ќе ви се најават гости, а со нивниот изглед и богат вкус ќе оставите впечаток на искусен готвач. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели!